Египетот на Тера телевизија се наоѓа во едно прекрасно студио, како што можете да забележите, драги наши гледачи, токму позади мене. Членовите на танцовото студио Експоуз, сето тоа напорно вежбање доведе до бројни награди и признанија, и тоа на последниот танцов меѓународен надпревар кој што неодамна се одржа во Скопје. Ние тука ќе поразговараме со дел од учесничките кои што учествуваа на самиот надпревар. Ние веќе 2 години одиме на тој надпревар, поточно на Dance Masters. На тој надпревар има 2400 надпреварувачи и нас ни е многу забавно на тие надпревари, бидејќи таму се дружиме и запознаваме многу нови пријатели. Колку вкупно пехари и медали освоевте со оглед на тоа што бројот е голем, мислам дека ни јас не можев да го запомнам. Бевме вкупно 107 надпреварувачи, освоивме 5 пехари, 59 златни медали и 48 сребрени. И бевме многу успешни за разлика од другите надпревари, но и на другите бевме, но овој беше неуспешен. Така, со оглед на големиот број на медали и пехари, сигурно сум дека ги освоивте симпатиите. И конкуренци се пак прво место. Ето така. Да. И на публиката, но нели пред се на жирито, да проговориме малку повеќе за самите кореографии. Нашата група се представи со точно 20 надпреварувачи. Се представивме со кореографијата Future Brides, исто така освоивме прво место. Се спремавме околу месец и половина за овој надпревар. Исто така не беше многу забавно и интересно на тренинзите. Верувам, затоа што сите од тука излегуваат единствено со позитивна енергија. За каде следно се спремате? Ние разговараме со еден од членовите кој што беше токму со првото место. Наредно планираме да одиме на светското првенство во декември, кој ќе се одржи во Атина. Кажете ми ги своите впечатоци од самиот надпревар, ете како вие се чувствувавте додека танцувавте и посебно кога секако ги освоивте тие пехари и медали. Беше прекрасно. Какво е чувството да се танцува пред толку голем број на луѓе? Па ние веќе сме навикнати и ни е многу забавно, немаме многу трима, бидејќи веруваме во себе. Беше многу возбудливо, бидејќи ние бевме спремни, сепак го освоивме првото место и бевме многу радосни. Да, многу бевме спремни, имаше јака конкуренција, но бевме сигурни дека ќе освоиме првото место и одма кога седовме ми кафе се заеме, одма. Бевме премногу возбудени, но и срекни заради тоа што ние нашиот труд го покажавме први на тренинзите, а потоа го докажавме и на преварот. И уште едно прашање, колку време танцувате во танцовото студио Експо? Јас танцувам веќе година и пол. Тука. Јас околу 4 години. Исто така, јас танцувам околу година и пол. И јас исто така 4 години. Јас мислам дека, драги наши гледачи, уживавте и во самата проба на девојките позади нас, меѓутоа и во разговорот со моите соговорнички. Ја знам дека ние повторно ќе се снимаме и дека повторно ќе освојувате бројни награди и признанија од сите надпревари каде што ќе учествувате. Ви благодарам, честитки. Одговорните, токму за тоа што овие девојкини и момчиња прекрасно танцуваат, освојуваат медали и пехари секаде каде што учествуваат, се моите соговорници Ана и Бобан. Исто така добро ги препознавате затоа што
буквално од секој надпревар каде што одат се враќаат со многу медали. Јас и претходно кажав, јас веќе не го ни паметам бројот на медали и пехари кои што тие ги освојуваат на секаде. Колку сте задоволни ете од настапот нели на меѓународниот последен надпревар во Скопје и што тоа значи за вас? Пред се сме многу задоволни од децата. Тие се плод на нашата работа. Поздрав и до децата, благодарност и до родителите, бидејќи сепак тие се поддржуваат на се ова. Поки од задоволни сме, значи во одлична конкуренција со држави Балкан и подалеку, успеавме да издвоиме победи и пред се затоа е толку сладка и победата. И голема благодарност исто така до нашите пријатели Break a Leg и Дабит, како организатори на овој надпревар, се покажа одлични и се надеваме за соработка со нив, за децата посакуваме да си продолжат со ова темпо на работа, со поддршка од нивните родители и се разбира пред се со моја и набови поддршка за сите. Така, но вие не застанувате, повторно напорно тренирате. Ете и нели јас напоменав дека сме ние на еден од тренинзите за каде сега се спремати, тоа надвор од нашата држава. Така, ние ќе видиме учесници на светското првенство за латино шоу и синхрона кореографија во Атина на 14 до 17 декември. Во Атина ќе ги измериме силите на светско првенство, па еве моментално екипата назад ќе учествува со 7 кореографии, па да видиме таму како ќе се покажат тие. Беа многу добри, многу солидни досега и на овој изминат надпревар што беше, така да мислам дека ќе пробаме да освоиме нешто од пиедесталот. Јас сум сигурна дека ќе освоите, сигурна сум дека повторно ќе дојдеме, ќе бидеме гости на наше задоволство во вашето прекрасно студио, секако на нова локација. Ние сме за прв пат во ова ново место и тоа под Камен мост. Ова само мала информација за сите кои што допрво нели сакаат токму да се зачленат во вашето студио. Бубан малку ме искара претходно затоа што јас постојано добивам покана токму од нив да им се придружам на часовите за возрастни, значи драги наши гледачи, тука не вежбаат само деца, можете сите кои што секако го сакате танцот и сте влюбеници токму во оваа уметност да дојдете да танцувате и прекрасно да се поминете. Еве јас ветувам дека првиот јавно слободен момент ќе дојдам и ќе вежбам заедно со сите возрастни кои што тука вежбаат. Честитки уште еднаш, се дружиме секако после вашето учество во Грција. Фала многу, гледаме.